19-годишнината од загинувањето на 10-те прилепски бранители кај Карпалак се одбележа со панихида и положување цвеќе пред спомен плочата поставена на банкината на автопатот Скопје-Тетово. Почит им оддадоа делегации на Министерството за одбрана и армијата, Кабинетот на претседателот, владини претставници, Прилепската локална самоуправа, политичката партија ВМРО-ДПМНЕ, семејствата на загинатите, здруженија на бранители, како и граѓански организации. Бранителите и лицата кои го преживеа нападот и годинава се пожалија дека сѐ уште нема достојно обележје во знак на почит на загинатите, како и дека државата ги заборавила луѓето кои ја бранеа земјата. И денеска цвеќето свежо кое беше положено во нивна чест, го положивме на банкината, што не може да биде понедостоинствено до сега од било кога. Здружението Карпалак од 118 души, 10 загинаја, 108 останаја, да не речам ни 50% не се реализирани вработувања, здравствени проблеми, можете да замислите покрај ова случка што доживеа, државата многу малце презеде. Од Одборот на бранители бараат одбележувањето на денот да биде подостојно. Оваа година, како и прошлата, ни еден не кажа по ова збор зошто се дојде овде и што е тоа што денес одбележуваме. Мислам дека Министерството за одбрана ќе смогне сили да подостоинствено ова го чествува, а на бранителите да им го даде местото кое што им е, за кое што се заслужни. На 8 август 2001 година, 10 резервисти на македонските безбедносни сили беа убиени во заседа кај местноста Карпалак, а тројца ранети, кога конвојот од Прилепската касарна се движел кон Тетово.